Температури над 30 степени, долги сончеви денови, куси ракави. Сите белези на летото се веќе присутни. Жителите на САД размислуваат за летен одмор. Вообичаено кампуваме една недела на Смоки Маунтин со нашите момчиња. Тоа го правиме изминатите 18 години. Но одењето на одмор не е толку едноставно во САД. Во земјата не постои закон со кој на работниците во приватниот сектор им се гарантира минимален број платени денови за одмор. Откривме дека САД е единствената развиена економија во светот без задолжителен платен одмор и празници. Ова го велат од Американскиот центар за политички и економски истражувања. Неодамно објавија истражување чија цел, како што велат, е да го покаже недостатокот од политики што се во корист на работниците во САД. Како што ни објаснија, се е оставено во рацете на работодавците. Тие одлучуваат дали на вработените ќе им овозможат платени денови за одмор. Се работи за своевидна лотарија од шефот. Од неговата волја и великодушност зависат бенефициите за работниците. Во земјата постои закон наречен Акт за фер работнички стандарди. Но како што се вели во објаснувањето на Американскиот оддел за труд, ниту овој акт не обврзува работниците да бидат платени за деновите кога не се на работа, без оглед дали е одмор, боледување или празник. Американските граѓани со кои што разговаравме сметаат дека работите треба да се сменат. Америка има култура на напорно работење и лош животен баланс. Потребно е повеќе време за уживање во животот. Мислам дека треба да се работи на тоа. Во истражувањето од Центарот, како светла точка кон евентуалните промени, се посочува неодамнешниот план на градоначалникот на Њујорк, а со кој би се барало од тамошните работодавци да овозможат најмалку 2 недели платен одмор за вработените. Ова истражување е првиот чекор, но со секој истражување доаѓаат и акции. Потегот во Њујорк е голем чекор напред. Очекуваме дека ќе има ефект врз целата нација. Оптимизмот од истражувачите не го споделуваат сите. Тоа нема да биде уште долго време. Би сакала да ги видам промените, но се сомневам дека ќе се случат наскоро. Сепак, сите беа согласни дека бенефит од евентуалните промени би имале и работниците и работодавците, зашто дењето на одмор значи и помалку стрес.